Прихофитија е типично заболување кај мачките, особено кај нивните помлади. Најчесто се јавува како резултат од небалансирана исхрана и намален имунитет. Ова е гавично заболување кое што честопати, значи се јавуваат алопеци по кожата на самите мачки. Мораме да кажеме дека оваа болест е зоноза, односно се пренесува и кај луѓето и самите собственици доколку забележат формирање на кругови по телата на мачките, значи обично ги има на главата, околу ушите и по екстремитетите, значи веднаш да се обратат на ветеринар. Болеста е од видот зоонози, што значи е пренослива и на луѓето, но не е животозагрозувачка. Што прво треба да превземат собствениците доколку забележат дека нивниот милиник е заболен од прихофитија? Каква е правичната терапија? Може да употребат бетадине, раствор значи, и да стават креми кои што се против габи, односно против габични креми. Навременото носење на ветеринар е еден од преефективните чекори за сузбивање на болеста.